Со нив, така да верувам дека лесно ќе ги поминиме, да има повеќе време да одмориме. Е, сега, вториот полуфинален натпревар, екипата на Шкендија игра како домаќин, бидејќи е второ место, Вардар трето место. Тука, ако ги повторат игрите како што играа против нас, верувам дека може дури да изненадат и они да бидат во финалето. Така да не би кажал дека точно Вардар ќе биде во финалето на плейофот, меѓутоа нивна работа, нашо е да ја минеме пречката на Тетово, на екипата на Тетово, малку да се одмориме, бидејќи стварно овие минатата недела одигравме три натпревари. Сега ова три, шест натпревари за немалте 10 дена, која екипа колку да е спремна и треба одмор. Стоите ли на тоа тежиште, размислувате ли како управа дека сепак потенцијалот кој што го имате тешко се мери во Македонија, да излезете и надвор од Македонија? Тоа ни беше и зацртано уште пред почетокот на сезоната. Имавме една цел, да ги освоиме двете титули и да излеземе во Европа. Сметам дека има квалитет, доколку ја задржиме истата екипа, сметам дека имаме квалитет и може и да се докажуваме во Европа и зошто да не и таму да оствариме некој резултат.